Здраво, другарчиња. Моето име е Ивана и ова е нашиот простор за вежбање и опуштање. Не секогаш можеме да се опуштиме, некогаш имаме лутина во нас и бес, и некогаш ни скарале и не сме направиле тоа што треба. Па наместо да се поправиме, знаеме да се згужваме цели и некогаш дури да клоцнеме нешто. Но така можеме да повредиме некој. Со нашите тупаници, од цело тоа стегање, можеме и себе си да се повредиме. Затоа е многу важно да научиме да се опуштиме, да научиме да го опуштиме челото, лицето, целото себе и целото тело. И да најдеме во нас мир и среќа за секој. Но со нашите тупаници ќе почнеме, ќе ги ставиме под нашите мишки. Да го видиме кое е тоа чувство на собирање раменици и цело гужвање. И ќе го опуштиме рамениците. И кога сакаме можеби да шутнеме од бес нешто, ќе пробаме да најдеме еден танц во нас. И вака цврсти, ќе почнеме со едната нога, другата нога, ќе почнеме да шутираме во воздухот, да внимаваме. И ќе постане тоа еден танц, една игра, една веселост и радост во срцето. И со ова подскокнување, можеби ќе ни се смири се што чувствуваме, но некогаш можеби ќе остане некоја љутина, силни чувства во рамениците. И затоа сакам да го најдеме срцето наше, да ги најдеме нашите коленца јаки. И од тука да вдишеме и ќе чучнеме, ќе издишеме најдолу. Сега ќе го повториме тоа повеќе пати. Диши горе, спушти се долу. Диши горе, спушти се долу. Диши горе, спушти се долу. Горе и долу. Тука, драги другарчиња, ќе седнеме. Но можеби сите тие чувства не можеме да ги смириме и уште ни се гужва челото. И сакам затоа да ги најдеме тупаниците на мирот. Ќе го ставиме палецот внатре и ќе го затвориме со другите прстиња. Ќе почнеме да ги вртиме нашите раце пред срцето. Ќе ни треба целата наша концентрација. Умот ќе мора да го смириме, за да можеме вака да вртиме. Гледајте си ги рачињата. И можеби ќе се удрат по грешка. Тоа само значи дека треба да ги смириме мислите и да дишеме. И ќе приметиме можеби дека се забрзува сето тоа. Се забрзува овој круг пред нашето срце. Собираме убава енергија на мир и позитивност во нас. И ќе го вратиме кругот, за да го вратиме тоа сето во нашето срце, да ја вратиме таа енергија. Ќе го брзаме, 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 брзаме. Но ќе приметиме, можеби ќе се удриме по грешка. Па тоа е само знак да ја смениме насоката и да продолжиме да вртиме. И таа цела енергија од нашето срце, од нашите тупаници, ќе однесеме пред стомакот долу, ќе го свртиме кругот во една и во друга насока. И ќе почнеме полека повторно да го креваме, враќаме горе. И нашите тупаници наеднаш ќе се отворат. И нашите дланки ќе го измазнат челото, омекнат лицето и ќе ги ставиме на коленцата. Ќе вдишеме и ќе издишеме. Ако уште имаме чувства некои, силни, јаки, со кои што не можеме да се справиме, ќе вдишеме. И ќе издишеме на уста. И колку треба долго ќе ги вртиме овие тупаници, за да ни се смири умот, да ни се смири срцето. И за кога ќе можеме, ако треба да се извиниме, ако треба нешто да научиме, ако нешто сме задоцниле да го стигнеме, сè е во нашата моќ и во моќта на нашиот мозок и ум да се смират. Ќе ги повториме овие вежби споени. Ќе се качиме горе, ќе најдеме силна енергија. Сега и не мора да се гужваме. Можеме да застанеме јаки, цврсти и да почнеме со нашиот танц. И со таа радост ќе ги најдеме сите наши сили, сите наши решителности во светов. Ќе вдишеме, ќе чучнеме, ќе вдишеме горе и ќе чучнеме долу. Горе и долу. Имаме сила и моќ да најдеме мир во секој ден. И на крај, кога ќе седнеме долу, ќе се спуштиме, ќе седнеме удобно, ќе ги најдеме нашите тупаници на мирот и ќе ги вртиме пред срцето и ќе приметиме можеби овој втор пат дека не се шутираат, дека не се удираат. Не можеме да се повредиме ако имаме добра мисла. Не можеме другите да ги повредиме со нашето невнимание, затоа што нашиот ум ќе се фокусира тука и ќе биде присутен. Вдишете и на уста издишете. Секогаш да најдеме место и простор за мирот, драги другарчиња. Насилство никогаш не треба да биде одговорот на лутината и бесот што ја чувствуваме. Вдишете. Издишете. И се надевам сега е малку полесно, ако сме имале некои потешки чувства. Се надевам сега знаете дека имате моќ да создавате среќа и радост, а да не уништуваме ништо на светов. И со тоа, драги другарчиња, ќе ве поздравам денес, ќе ви пратам многу мир од моето срце. Да ви биде секој ден среќен и сите стресови, сите секирации, сѐ што ви тежи, само да си излезе, само да вдишеме и да издишеме. Фала ви, другарчиња, на вашите мирни срца. Се гледаме во следната емисија.